34 возачи управувале возила со брзина поголема од дозволената и тоа во населено место, додека 22 го сториле овој прекршок надвор од населено место, покажа вчерашната засилена акција на штипската полиција во однос на безбедноста во сообраќајот во Штип и надвор од него. Санкционирани се вкупно 56 возачи, од кои на 43 издадени им се мандатни платни налози, додека 13 возачи писмено се опоменати. Од полицијата дополнија дека и понатаму вакви слични засилени контроли ќе има, како во градот, така и надвор од него, а посебно за овој вид на сообраќајни прекршоци. Како управување под дејство на алкохол, првенство на минување, неправилно престигнување, непрописно престројување, прекршоци кои придонесуваат за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. Надлежните апелираат до учесниците во сообраќајот доследно да ги почитуваат правилата и прописите, како и поставените сообраќајни знаци, со цел бројката на сообраќајки со несакани последици што е можно да е помала.